Ало. Боби. Бобче! Мамо, не, остави ме 5 минута, мамо. Кој е мајка ти? Еј! Не си дома! А? Што, а? А, синоќ сам, синоќ сам. Пола кафа е, попио е. Е! Компас понесе ли га од дома? Ај, какав компас, јас сам најсреќен човек на свет сам ја. Е, ало, татко по шести пут, ало. Е, мајстор, мајстор. Мајсторе, ја колку видов ти не умееш да га вадиш. Ти многу знаеш да збориш. Него чекај да видам ја. Значи, да. Исто го кажала гинеколошката една жена. Што го е бе кажала? Е, што го е кажала? Ај, затвори го, не ме нервирај. Вика, знаеш, овој ти е шеста трудноќа, па ти и ти пиеш, а? Па сакам да не сам. Ке те види оној во бе, ало. И вика, куде стигнамо, куде гинеколошко? И вика, знаеш што, шеста трудноќа ти е, вика, оној твој муж, вика, дали користи некој заштита и знаеш што го кажала жена ми? Не. Моја, еј, моја жена, паметна жена. Вика, докторке, па не со си пажи, вика, ко мужа. Видиш ли колку ме уздиза она ме? А. Не се секирај, бе, брат. Жена су ти како автосообраќај. А? Ти пазиш, ама друг не. Што кажа? Ништо, ништо. Кажи ми што ќе пиеш. Па дај, ше, ти, тој. Ој, тој, да. Ете. А не ми кажа мушко или женско е? Мајстор! Мушко, мушко. Е, мушко носи жена. А ја цел живот женско сам. Па можда и не е твое. Е?